Председателот Пендаровски во соопштението испратено до јавноста вели дека одлуката да не го потпише указот за законот за легализација на дивоградбите ја донел по детална анализа на законот и при тоа што утврдил дека тој е спротивен со некои темелни вредности на уставот, како што посочува председателот. Имено смета дека текстот на законот нема обштествена оправданост и не е во јавен интерес, како што вели. Според Пендаровски, овој закон не само што ги става граѓаните во нееднаква положба, туку и ги привилегира оние кои што не ги почитувале правните прописи при градењето на штета на оние граѓани кои што легално граделе, како што посочува. За него особено е спорен членот 41 од текстот на законот, со кој што се запираат сите управни, како и кривични постапки, односно оние решенија за забрана за градење. Вели дека преку вака формулираното законско решение се врши упати во работата на судовите, како и што се овозможува за скриена амнестија на сторителите на кривични дела и бесправно градење. Председателот во соопштението апелира до сите пратеници при следното одлучување внимателно да размислат дали повторно ќе гласаат за едно вакво законско решение. А инаку, токму овој спорен закон кој што крена многу прашина во јавноста, беше донесен пред 3 дена со 72 гласа за и гласаа пратениците и од власта и од опозицијата, односно и од СДСМ и од ВМРО ДПМН. До сега од СДСМ единствено го бранеше ова предлог законско решение министерот за транспорт и врски Бочварски, кој што пак посочи дека не е целта легализација на 1 квадратен метар, туку дека ќе се легализира цела површина која што ја граделе и правно или бесправно граѓаните со плюс 50% од комуналиите и дека целта на овој предлог закон било да се одвратат граѓаните во иднина од нелегална градба. Денеска коментар во однос на овој закон даде и лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски, кој што пак рече дека не се согласува со јавната перцепција дека СДСМ и ВМРО ДПМН сложно и заеднички го изгласале овој закон. Да го чуеме и Мицковски. Таму има, би рекол, неколку естрадни политичари во парламентот кои што потоа крена голема галама во овој стил дека опозицијата и власта тоа да не стои. Се чудам зошто тие естрадни политичари не поднесоа неколку илјадници амандмани да го блокираат овој закон ако не се служуваат. А право на председателот е да не потпише закон, тој го искористил своето право. Јас немам што тука да коментирам. Можеби треба него да го прашате зошто се одлучил на тој чекор да него потпише овој закон кој што дошол кај него, а потпиша во минатото многу поштетни закони и за економијата и за граѓаните, но и за националните интереси. Да, изминативе 3 дена имаше голем јавен притисок и повици до председателот Пендаровски да не го потпишува указот. Освен партиите Дом и Демократски сојуз и голем број од невладините реакции тврдеа дека е во спротивност со уставот и законите. Сега, откако председателот Пендаровски го информирал собраницкиот спикер Џафери дека нема да го потпише указот, предлог законското решение се враќа повторно во законодавниот дом. Пратениците ќе имаат 30 дена од донесување на овој закон повторно да одлучуваат и доколку повторпат биде усвоен и изгласан со мнозинство гласови, тогаш според законот председателот ќе биде должен да го потпише указот. Ќе видиме како ќе се одвиваат работите. За сега се тоа сите информации, повеќе секако детали во вестите во 6. Така е, ти благодарам, Јана Јосиповска, во живо пред вилата Водно. Околу законот за легализација на дивоградби, непотпишувањето на указот од председателот Пендаровски.